Жабец во опасност. Еден жабец крекалец тргнал на прошетка. Скокал и крекал, скокал и крекал и на крајот му станало здодевно. Сакал да скока заедно со некого, но ливадата му се видела празна и голема. Одејќи така, ја сретнал чучурлигата и рекол: „Ајде да скокаме заедно.“ „Јас не скокам, јас пеам,“ му одговорила чучурлигата. „Но и јас не сакам да бидам сама, па затоа ќе летам над тебе.“ Жабецот продолжил да скока сам, а чучурлигата летала над него и повремено си пеела. Кога навлегле во шумата, на едно дрво ја забележале верверичката. Жабецот и рекол: „Сакам да скокам со чучурлигата, но таа само лета и пее. Ајде скокај со мене.“ „Јас не скокам, не летам и не пеам,“ му одговорила верверичката. „Јас се јазам по дрвјата, но и јас не сакам да бидам сама, па затоа ќе ти се придружам. Ти скокај, а јас ќе се јазам од гранка на гранка, од дрво на дрво.“ Жабецот и натаму си скокал. Над него летала чучурлигата, а верверичката се јазела, кога во тревата сретнал змија. „Ајде да скокаме заедно. Птицата само лета, верверичката се јази, а мене сам ми е здодевно.“ „Јас не скокам, не летам, не пеам и не се јазам, а не барам ни друштво,“ му одговорила змијата. „Јас само лазам, но ако некој ми излезе на пат…“ „Бегај, жабче!“ закрекал глас од другата страна на потокот. Жабецот веднаш скокнал и се нашол на другиот брег. Кога бил сигурен дека ја избегнал змиината отровна уста, жабецот погледнал околу себе, чучурлигата се исплашила и одлетала. Верверичката високо се изјазила, а до жабецот стоела жаба крекалица. „Јас сакам да скокаме заедно,“ му рекла. „Ајде, придружи ми се.“